Почитувани, домот на АРМ го зафати пожар. Еден од порепрезентативните институционални објекти во Куманово, односно беше тоа некогаш. Беа опожарени тамошните простории, при што беше направена материјална штета. Откако овој објект е даден во рацете на користење на Архивот на Македонија и Министерството за земјоделство, домот на АРМ е претворен во збиралиште на бездомници и наркомани. Објект што се наоѓа на фреквентен дел во градот, помеѓу кои има стамбени и деловни објекти. Вака ли се грижи државата за своите институции? Местото кое што беше гордост на градот, местото каде се одржувале културни и разни други свечености, сега е оставено да пропаѓа. Исто како и Пионерскиот дом, хотелот Куба, за кој што младите социјалдемократи ја информираа јавноста, и овој објект е под директни ингеренции на централната власт. Сите овие објекти се во крајно лоша состојба. Зошто власта на ВМРО-ДПМНЕ ги остава овие објекти да пропаѓаат? Зошто не направат нешто за да ги возобноват објектите и да ги стават во услуга и функција на сопствените граѓани? Така ли ќе се грижиме за нашето наследство? И за ова ли некој друг ќе ни биде виновен? Ви благодарам.